Со години општина Тетово е задолжена општина, значи, наша политика била да не одиме над тоа ниво на задолжување, туку тоа ниво и да го задржиме, но исто така и да работиме и да реализираме проекти. Исто така треба да се има предвид и целосниот тренд, трендот во однос на долговите и задолжувањата во цела држава и тенденциите што се во светот. Значи, од тој аспект, за нас е важно да бидеме дел на пошироки политики во однос на градење на државни политики кон програмирање или репрограмирање на долгот. Нормално дека за нас би било добро и важно да се најдат програми како да се оди со репрограмирање на долгот на општините, што би дала можност за поголем исто така развој на општината. Треба да се има предвид фактот дека и општината Тетово е една од општините со најголем број на вработени на администрација и така да, меѓу другото, тоа не треба да се потцени кога зборуваме во едни пошироки контури за задолженоста на општината. Ако ја дебатираме темата на администрацијата, како и за темата на долгот, би рекла дека тоа треба да биде дел на една поширока дебата во однос на статусот и бројот на администрацијата во цела држава, не само во општина Тетово.